Силен ветер и пороен дожд за продолжениот викенд во источниот дел од земјава. Стабилизација на времето од вторник со температури над 30 степени. До четврток ќе преовладува сувано ветровито време со засилен северен и северозападен ветер, кој локално ќе надминува 50 км на час. Од петок следува нестабилно време со пороен дожд, грмежи и засилен ветер на повеќето места низ земјава, особено во источниот регион. Во источниот регион за Штип и околината прогнозирана максимална температура денес до 18 степени. Ќе биде ветровито, значи ќе дува повремено и засилен ветер од северен и северозападен правец. И во следните денови без некоја значителна промена, во текот на утрешниот ден ќе се задржи суво време, не се очекуваат врнежи од дожд, како и во четврток. Ќе биде доста ветровито, ќе дува умерен повремено и засилен ветер од северен и северозападен правец, особено во источните делови, каде локално ќе надминува брзина и над 50 км на час. Веќе во петок, како и во деновите од продолжениот викенд, променливо облачно и нестабилно, на повеќе места со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, особено и во источните делови од земјава, локално и во источните делови ќе има услови за поинтензивни процеси со пообилен пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Во однос на температурите во следните денови ќе бележат тенденција на пораст во интервал за истокот од 6 до 13 степени, а дневните од 19 до 26. Стабилизација на времето веќе се очекува од вторник, најави Фидановска Мишковска, дежурен синоптичар, истакнувајќи дека температурите ќе надминат и над 30 степени. Во последните денови од месец мај, гледано од денес, се очекува постепено стабилизирање на времето и дополнително пораст кај дневната температура. Очекуваме веќе дневната температура од вторник локално да го надмине и 30-тиот степен. Инаку засега индексот на квалитетот на воздухот изнесува 24-то ниво просечно, што значи дека квалитетот на воздухот е генерално прифатлив за повеќето лица. Меѓутоа, чувствителните групи може да имаат мали или умерени симптоми како последица на долгорочна изложеност.